Отбележуването на държавният празник Денот на народното въстание 11 октомври оваа година ќе се организира во посебни услови согласно протоколот за одбележување државни празници и без масовни собери, што во услов што го услови владата на Република Северна Македонија. Заради пандемијата со COVID-19, тие услови се однесуваат на бројот на учесниците, здравствено безбедносната организација на местата каде што ќе се одржуваат свеченостите, како и местата за посетителите и учесниците со обезбедена дистанца и заштита. Во таа насока, оваа година содржината на програмата за одбележување на Денот на народното востание е редуцирана, а акцентот е ставен на положување венци и свежо цвеќе на споменици и споменобележи. Програмата започнува утре во 11 часот на площадот Методија Андонов Ченто со отварање на фестивалот на медот, медот и пчелните производи, инвестиција во вашето здравје. Во сабота, 10 октомври, во Центарот за култура Марко Цепенков од 9 до 13 часот ќе се одржи кавродарителска акција во организација на Обштинската организација на Црвениот крст од Прилеп. Вечерта во 19 часот е импровизираниот напад на участакот, а половина час подоцна во Центарот за култура Марко Цепенков ќе се одржи јубилејното 20-то издание на Интернационалниот детски музички фестивал Звездички. Детскиот фестивал ќе се одржи според сите протоколи за организирање настани во затворен простор, а кажано со бројки, тоа значи дека согласно пропишената дистанца во салата може да има максимум 105 посетители. Она што сакам да го потенцирам е заради почитувањето на протоколот за одбележување на државни празници, оваа година ќе изостане традиционалниот огномет во Прилеп. Сите знаеме дека огнометот е една од главните причини заради кои граѓаните во голем број излегуваат на градскиот площад Методија Андонов Ченто. Тоа во актуелни услови на пандемија од COVID-19 е ризик и потенцијална опасност за ширење на коронавирусот. Ниту општина Прилеп, ниту јас како градоначалник немаме намера да им го ограничуваме правото на слободно движење на нашите граѓани. Меѓутоа, како одговорна власт и како одговорни граѓани, ќе ги спроведиме мерките за заштита од коронавирусот. Истовремено, искажувајќи грижа за здравјето на граѓаните на нашата општина, упатувам апел до сите нив, доколку сепак се одлучат да излезат во центарот на градот, да користат заштитни маски и да одржуваат дистанца. Во недела, на 11 октомври, чествувањето по повод Денот на народното востание започнува во 8:30 часот со полагање на свежо цвеќе на спомениците на Методија Андонов Ченто, Кузман Јосифовски Питу, алејата на народните херои, споменикот Жена Борец и могилата на непобедените, каде во 9:30 часот ќе биде дадена изјава за медиумите. Во 12 часот, во местоста Топташ, ќе се одржи Топташ Даунхал Клубот, натпревар кој ќе биде бодуван за ранглиста на Велосипедската Федерација на Македонија. Одбележувањето на празникот ќе биде заокружено во 17 часот, кога во Центарот за култура Марко Цепенков ќе се одржи детскиот музички фестивал Весели звончиња. Сакам да напоменам дека соработката со нашата општина и општина Куманово во заедничкото одбележување на Денот на народното востание продолжува и оваа година. Во сабота на 10 октомври представници на општина Куманово ќе присуствуваат на делот на станите кои ги организира општина Прилеп, а следниот ден во недела на 11 октомври делегација од нашиот град ќе положи свежо свеќе на спомен костурницата во Куманово. На крај, на сите граѓани им го честитам Денот на народното востание, нека ни е честит и вековит 11 октомври.